убаво е да се почувствува мирисот на нова градба, каде што се испишува новата историја на македонската филхармонија. Токму тука е местото каде што по 73 години постоење на симфонискиот оркестар, истиот ќе твори и ќе биде домакин на голем број музички имиња, кои што се дел од класичната музика. Бурјан, како еден, ајде да кажеме, класен раководител на едно одделение, односно како диригент на Оркестарот на Македонската филхармонија, колкава е одговорноста како еден главен управител или уметнички раководител на сето тоа, да се застане на сред сцена и сето тоа да изгледа перфектно? Па добро, сега ми се допадна ова класен раководител. Не го доживам баш така, меѓутоа споредбата е многу на место. Нормално во колку е поголема, односно функцијата, толку поголема одговорност е нормално. И секако дека диригентот има голема одговорност за концертите, за сите работи околу оркестарот, бирање на програми, размислување на она што е корисно за оркестарот, но што треба да се помине во текот на година и така натаму, креирање на програма и се разбира реализација на поединечните концерти. Мислам дека Македонската филхармонија со самото тоа што веќе има нов објект, од старт веќе е на едно друго ниво и заради самото чувство кое што го имаме во новата сала, нормално ни дава и поголема одговорност и должност да бидеме подобри од тоа што бевме. Иако ја секогаш велам дека самата зграда не ја прават, не ги прави работите, него луѓето во зградата. Тоа сме ние, значи ние треба да бидеме подобри, се трудиме кон подобри изведби и да ги привлекуваме публиката така натаму. На едно ваше интервју, на прашањето што најмногу се гордеете од градот Скопје, вие велите дека тоа е токму новиот објект на Македонската филхармонија. Уште стоите за ова? Апсолутно и не би го кажал. Секако тоа е, мислам дека е едно од нај, за мене лично, едно од најдобрите и главни обележија, дека нема друго. Меѓутоа, ова е нешто кое што на градот му требаше со години назад, не од сега. И пак ќе стојам на тоа дека во околината нередко кој го имало нешто. Што би издвоиле како најголем успех, не збориме само за оваа концертна сала, збориме за цела измината година, како најголем успех на Македонската филхармонија? Најголем успех? Па, јас мислам дека нема да издвојувам поединечни концерти или поединечни солисти и диригенти, меѓутоа мислам дека најголемиот успех на Македонската филхармонија е тоа што ние се екипираме полека со кадар, односно со млади талентирани музичари, успеваме некако да ги придобиеме. Најголемиот успех тоа што успеваме да направиме добра програма, да растеме како оркестар и еве мое мислење бидејќи јас веќе сум скоро 18 или 19 години во Македонската филхармонија, кога ќе направам споредба од моментот кога влегов во филхармонија, ситуацијата која што ја затеков таму. Не зборам за зграда или за домот на армија, меѓутоа за начинот на свирење, начинот на функционирање на институцијата и тоа што е сега, на вистина може да се гордееме и да кажеме дека сме направили голем исчекор, да бидеме сепак колку толку конкурентни веќе со оние кои што се околу нас, па и да се обидеме на европскиот пазар колку може напред. 2005 година дебитирате во Македонската опера и балет, поставувате една година подоцна премиера на Волшебната флейта. Што е она сега, после толку години, сакате да го поставите тука на сцената во Македонска филхармонија, сте имале голема желба и да диригирате на тоа дело? Во филхармонија? Да, во филхармонија. Па добро, има уште многу работи што би сакал да поставам секако. Пак велам, не можам да издвојувам ништо посебно, меѓутоа, можностите кои што ги дава сега салата, просторот, ни го отвара уште хоризонтот многу пошироко за нови дела.
Така што имаме во план и за следната сезона малку посериозни, така би рекол похрабри дела. Имам јас повеќе идеи, ќе видиме, в зависност од бројот на музичари, можноста и така натаму, дали ќе можеме сето тоа да го поставиме во оваа сезона или ако не во некоја наредна. Но пак ќе кажам, најголемата придобивка е тоа што нашиот ранец, музичкиот ранец, станува се потежок и потежок и успеваме да ставаме нови композиции. Па би рекол дека багажот наш е веќе прилично голем. Кога никогаш, ете, да се најдете во ситуација која ќе мора да одберете, би одбрале да бидете професор или пак диригент? Многу тешко. Јас секогаш ќе бидам диригент. Тоа не можам да го отрнам. Значи, тие две работи одат едно со друго, заедно. Прашањето е колку процентуално би се посветили на едно или на друго. Нормално, човек сака да прави промени во животот. Јас во Факултетот за музичка уметност веќе предавам од 2002 година. Така што и таму имам добар стаж и си ги терам и тие работи. Посебно задоволство е работата со млади луѓе, со студенти. Нешто друго е работа со професионалци, така што јас би сакал, не би сакал и сум приморан да ги комбинирам тие нешто, а и најубаво е ако може човек едното со другото да го прави. Обично кога ќе се спомене професор, ама дали професорот е строг? Дали е строг и како диригент? Како професор, па не знам, тоа би требало веројатно да ги прашате студентите, иако не се гледам јас како строг, бидејќи, но имам принципи. Принципи кои што мора да ги почитуваат и доколку сакаат да поминат. Не е само на испит или да добијат подпис или да добијат, не знам, висока или добра оцена, но заради тоа што се значи процес на образование кој што мора да го помине секој, доколку сака утре ден да може да испадне на сцена или да се бори, што би рекле сега, да се продаде на пазарот, нели? Не е едноставно и се обидувам да им ги пренесам сите оние искуства кои што јас сум ги стекнал од моите професори тука, во Англија и така натаму. Сега, можете на некој да му земете со силама да му дадете, не можете. Така што од нив зависи колку ќе земете. Ти благодарам за ова кратко интервју. Ви посакувам многу успех на Македонската филхармонија и професионално вас. И се надевам со нови успеси се гледаме во следната година. Благодарам многу. Со Симон Трпчевски и мајстро Владимир Ашканази бе отворени вратите на новата концертна сала на Македонската филхармонија. Историјата од оваа сцена продолжија да ја испишуваат Дино и Мери, Ана Дурловски, Борис Березовски. Исто така беа одржани и концерти на камерниот оркестар. Филхармонија музицираше и за Шпато и секако посвети концерт за најмалите. Ана, колку новата концертна сала на Македонската филхармонија ви гледа мотив и елан за, ете, за напредок, може би, ете, како што спомена, лично и професионално? Ја веќе мислам дека во секој мој интервју поврзана со новата сала, кажам дека тоа не може да се опише во зборови, не се споредува со чувството на кое, со кое што доаѓаме на работа, со кое доаѓавме, дека мораме, убава ни е работа. Значи, нашата работа е прекрасна, кој што и нас не задоволува, и публиката не задоволува. Секој од нас, верувам, а и ја за мене ќе спорам лично, многу сакаме повеќе време да поминуваме на работа, вежбејќи со колеги, работејќи, нормално проби да се одржува. И дека, знаеш, дека имаш и своја, јас како концертмајстори, ние имаме свој простор, дека имаш да одмориш во пауза,
имаме и бифе. Значи сите потребни услови за нас има и тоа и желба, и инспирација, и се позитивно само влијае на нашата работа. Ова е еден прекрасен мотив, морам да напоменам, затоа што ова не се случува секојдневно, а се случува еднаш, може би во животот, на еден уметник да има чест да влезе во нова концертна сала и таму да го помине делот од своето професионално делување. За нас е огромен предизвик во секоја смисла. И во смисла на условите кои што ги нуди, во смисла на акустичките услови кои што ги нуди. Така да во било кој сегмент од уметничкото делување, сепак е тоа еден многу позитивен момент. Ми се допадна една твоја изјава која што имаш дадена во јавноста. Вели дека во родната Русија концертот на Чајковски, која што нели се свиреше на новиот почеток, така на словениот концерт, кој е еден од најпознатите за пијано и оркестар, се свири на свадби. А метафорично ти кажа дека всушност оркестарот на Македонската филхармонија вечерта кога се одржуваше концертот ќе се венча официјално со новиот објект. Сега тогаш сме во меден месец некој сите воодушевени. Да, една, така е. По два месеци во брак. Така е, нормално излегуваат свои проблеми како и во секоја заедница. Мама, тие се решават некако сега со љубов и леснотија. И со задоволство, дури и нас не е интересно што ќе кажеш, што следниот предизвик ќе биде. И да, така е, морам да објаснам дека не се свири тоа на забава на свадба, туку во моментот, во Русија е многу посвечен моментот кога се зема во општина. Тоа е специјално има дел, се кај нас се вика и дворец, дворец на бракосочетање, се не знам. На македонски, како да го преведам зборот. Важно, има, буквално се осеќаш како во приказна, како принцеза, како невеста. И покрај Менделсон, покрај познатите свадбени маршеви, кај нас мора да се свири и почеток на клавирскиот концерт на Петар Чайковски. Затоа мене ми беше тоа некоја убава асоциација со почеток на нова сезона, почеток на нова сала, почеток на ново заедништво. Ке те навратам на назад неколку месеци. Каква беше реакцијата и чувството по завршување на првиот концерт одсвирен во новата сала? Ја ќе ти кажам за чувството кога влеговме прв пат. Кога прв пат влеговме, уште не беше завршени работите и ние како прво просвирување, само дел од колегите влеговме во големата сала. Иако бевме доста присутни и во текот на градење, значи бевме на сите фази и тука поминувавме, ги гледавме сите фази, ама пак конечното тоа чувство кога ќе влеговме прв пат во на таа сцена. И како од мали деца во продавница за играчки, кога можеш да ти си дозволиш се да земеш. Е, отприлика така веројатно нас не беше чувство, да, радост. Така е, беше искрено и одушевување и нека возбуда кај сите нас, кај сите што влегува тогаш прв пат. И само со концертот и првиот, и после и вториот, и секој концерт ние откриваме некои нови содржини на салата. И ќе работиме со салата и со задоволство чекаме следните концерти. Тек ќе истражувате. Тек ќе истражуваме, да. Тоа не се опишува со зборови. Бевме сите воодушевени. Се уште прво како дома кога ќе влезеш во нов стан, мириса на ново, на нешто што ти прв го користиш. А самиот момент на свирење заедно со Симон Трчевски, поготово Владимир Ашкенази, мене се уште ми е како во сон, бидејќи Владимир Ашкенази е еден од моите идоли во светската музичка сцена. Тој е човек кој што е влезен во историјата на класичната музика и просто со неверување го дочекав моментот дека еден ден јас на иста сцена ќе настапам со него. Кога ќе се свртиш ретроспективно на 2017 година, што е најголемиот успех за македонската филхармонија постигнат во тие 365 дена? Па, дефинитивно јас би издвоела концерти во новата сала. Иако имавме прекрасни концерти на почеток на оваа година,
Ама тие сите беа под некој знак на очекување, како ќе биде, еј, баш ни е жал, секој концерт беше така, еј, баш ни е жал дека овој концерт не беше во новата сала. Така што првите тие концерти имаше многу убави, имаше преубави и солисти, и диригенти, и имаше еден концерт со политички случувања, многу малку посетен, јас се надевам дека ќе го повториме, заслужува да биде повторен. И едне од, добро, сега отварање од, на сала, отварање сезона, прекрасен концерт со ми беше еден од така највозбудливи точки во оваа година, концертот со Борис Березовски и со Трети Рахманинов. И секако многу бев завршеток на оваа година беше концерт на Машми на Оле Кондратенко, рецитал во малата сала. И таа малата сала нас ни е едно љубимица, или како се вика на руски љубимица, миленик на цел оркестар, малата сала, затоа што е по камерна, по интимна, по не знам, се по за еве како за нас како инструменталисти и конкретно виолинисти кои што сакаме малку во помал простор да се свири. И таа малата камерна сала која морам да ја спомнам отвара огромни можности и за поединци, и за оркестар, а и за мали ансамбли. Кој што морам да најавам дека ние со колеги, неколку колеги решивме да пробаме прво, да се посвириме како квартет, како гудечки квартет. И од првата проба разбравме дека можеме апсолутно да се функционира како квартет, професионален квартет. А исклучува еве вака за потреби на малата камерна сала или само за малите концерти и издржавање многу сакаме да се представиме затоа што квартетно свирење за нас виолинисти гудачи е дури чекор погоре од солистичко свирење, така што ние го сфаќаме ова како надградба во нашата едукација и наша работа. И едва ја чекаме првиот концерт во февруари кога ќе биде официјален прв концерт, го спремаме со колегите, со задоволство се свириме. Ке ги споменеме колегите? Колегите ми се од прва виолина колега, јас свирам прва виолина, а втората виолина свири од група први виолини Бојан Илковски. Виола е од групата виоли Бојан Талевски и виолончело, една наша млада колешка, кој што ми е многу драго дека прифатила овој предизвик, затоа што ова е дефинитивно предизвик, Марија Михајловска. И со троица колеги со Бојан и Бојан, ние веќе свиривме неколку квартети во студио кај Феймс, кај нашите филмска музика, да. И јас знаев како функционираме ние тројца, меѓу тоа Марија нас ни влезе во целата приказна и многу бава се вклопи. Така што, еве, тоа на мене ми е многу интересен и голем предизвик за следната година, кој што се надевам, ама сигурно сум дека ќе се продолжи. Да. Резултатите сами по себе говорат за тоа што успеавме Македонската филхармонија да изградиме во еден бренд, кој што е препознатлива на пошироката музичка јавност вон рамките на градот Скопје, значи низ цела Македонија. Буквално било каде да се представиме сега дека сме од Македонска филхармонија, луѓето знаат, а да, ние знаеме за Македонска филхармонија. И со многу гордост би се навратил на, како што кажавте, годината што помина, затоа што имавме фантастични концерти со светски реномирани имиња. Во моментов не можам да почнам да ги набројувам сите, меѓутоа тоа се луѓе кои што многу тешко може да се добијат бидејќи заради нивниот преголем ангажман. Но сепак еве успеавме да настапат со нас, да имаме таа чест да свириме со нив без разлика на која сцена. Јас на неубавите моменти од типот на услови од Дом на армија или било каде што сме свиреле, не би сакал да се навраќам повеќе, единствено би сакал да зборувам само за иднината што ни престојува во оваа зала. Што е на што ќе си го посакаш за следната 2018 година е поврзано секако професионално и со оркестарот на Македонска филхармонија.
Еве предизвик за со кого би сакале да свирите на иста сцена? Па не знам, има многу. Има многу желби со кои што би сакал да настапам. Мојата омилена виолинистка во денешно време е Жанин Јансен. Би сакал еден ден, еве, можеби со неа да настапам, би сакал да настапам со Марта Аргерич, ако можеме да ја донесеме, со Данијел Баренбојм. Не можам сега во моментот сите да ги набројам. Професионално, ете, те видовме и нели во дел од програмата на Македонска филхармонија со твој рецитал во камерната нели сала. Да, на мое огромно задоволство имав концерт солистички во малата сала, кој е еден прекрасен објект пошироко, не само во Македонија, единствен ваков, меѓутоа пошироко. Сум настапувал на многу места, меѓутоа задоволството е огромно да се музицира во таа сала. Мојот професионален ангажман беше до максимум искористен минатата година. Јас исто би сакал да продолжам со тоа темпо и да ми се остварат плановите за идната година. Но се надевам дека тоа ќе биде распределено во подеднакви периоди, да не е сето тоа ставено во еден месец или два месеци, бидејќи сепак физички треба да се постигне да се биде успешен на секој пор. Убав предизвик за следната 2018 година. Се надевам дека сите овие предизвици ќе одговорите одлично и уште многу поголеми успеси и професионално, лично и професионално заедно со оркестарот. Фала многу. Па еве со салава сега само ќе ти е задоволство да вежбаш и да спремаш нови концерти и за себе да свириш и за публика да свириш, така што со нова сала се отвора. И публиката се надевам ќе ужива. Ана, фала ти. Владимир, ти благодарам и ти посакувам успех за следната година. Благодарам, се најубаво и вас и на вашата публика.